вечери, добредојдовте во 433-тото издание на филмскиот магазин на ТВ Телма Филмополис. Како што гласеше најавата во форшпанот за оваа емисија, вечерва ве водиме на едно магично патување низ филмската историја благодарение на легендарната француска кинотека, која во својата редовна музејска постановка има парчиња кои со сиот свој сјај мирисаат на филмска историја. Затоа ве поканувам да останете со нас во следните 30 минути, ветувам дека нема да зажалите. И уште еднаш, ова не е првоаприлска шега. По емисиите посветени на Тим Бартон и Жорж Милие минатиот месец, овој пат одиме заедно да се нурнеме и да уживаме во историјата на седмата уметност. Добре дојдовте во Филмополис 433. Француската кинотека ја содржи најголемата колекција во светот на филмови, филмски документи и предмети поврзани со филмската уметност и историја. По многу преместувања во минатото, незината локација денес се наоѓа на влезот во прекрасниот парк Берси во 12-тиот париски арондисман. Постмодерната зграда е дело на ценетиот американски архитект Фрэнк Гери, кој секако воопшто немал барокни заблуди при креирањето на објектот. Кинотеката има неколку киносали кои постојано нудат разни содржини. Библиотеката, отворена во 1992 година, е полна со студенти, а кафулето во приземјето е гостопримливо за туристите од целиот свет. Актуелен председател на кинотеката е славниот режисер Коста Гаврас, а директор е Серж Тубиана, поранешен главен уредник на влијателниот филмски магазин Каје ду Синема. Но да се зборува за француската кинотека, а да не се спомене Анри Ланглоа, главниот виновник секако во позитивна смисла за она што денес таа е, би било вистинско промашување. Анри Ланглоа, заедно со Жорж Франју и Жан Митри, во 1936 година ја оформуваат француската кинотека, а Ланглоа во 1938 година учествува и во оформувањето на Интернационалната федерација на филмски архиви. Ланглоа и пријателите за време на окупацијата на Франција успеваат да ги спасат речиси сите дотогаш зачувани филмски копии од нацистите, кои сакале да уништат се дотогаш снимено. По Втората светска војна, француската влада им одобрува една мала киносала за враќање на нивните филмски активности, а потоа следи и влијанието врз режисерите од новиот француски бран, кои благодарение на филмовите кои Ланглоа им ги проектирал, тие длабоко навлегле во филмската материја. Во 1968 година, поради активната подршка и учество во париските 68-машки протести, тогашниот француски министр за култура Андре Малро ја укинува паришната подршка на кинотеката, на што Ланглоа јавно изјавува дека тоа би било како да се уништи некое платно на Ренуар или Мане. Но Ланглоа го продолжува својот пат и, конечно, во 1974 година го добива Оскарот за животно достигнување. Многу повеќе за значењето на Ланглоа можете да дознаете во документарецот на Жак Ришар, фантомот на Анри Ланглоа. А сега е време повторно да се вратиме во пазувите на кинотеката која крие многу бисери. Се наоѓаме во предворијето на славната француска кинотека, во која ве може да забележите дека е прилично врвулица во текот на денот, едно од најпопуларните места во Париз, покрај Лувр, Орси, Ефеловата кула. Кинотеката во Париз од секогаш било место каде што филмофилите сакале да ја посетат, да ја посетат редовната поставка во музеот, која датира уште од 1890-те, кога браќата Лимиер ги направија првите филмски проекции. Во моментов е актуелна и изложбата на Тим Бартон, која е една од најпосетените во Париз, така што ви посакувам пријатно дружење вечерва со нас во Филмополис, бидејќи навистина има што да се види. Овде во француската кинотека се создавала филмската историја. Она што фасцинира во постојаната поставка во француската кинотека се разноразните камери и проектори од почетокот на филмската уметност, но и пред неа. Гледано историски, најстариот представен модел во музеот е мегалетоскопот на Карло Понти од 1862 година, како предвесник на она што ќе се случи 33 години подоцна.
Дел од редовната поставка е и хронофотографот на Етиен Жил Мари од 1890 година, како и магичниот оптички театар на Емил Рено од 1892, популарен во самото предвечерие на раѓањето на филмот. Во музеот на кинотеката може да ги видите и старите добри грамофони, кои биле одлична замена кога киното немало можност да обезбеди човек зад клавијатурите за време на филмската проекција. Но она што и ден денес највеќе фасинира се прекрасните праксиноскопи, кои создаваат вистинска илузија пред вашите љубопитни очи. Како полека наближуваме до зачетокот на филмската историја, така и приказната се отплеткува пред нашите очи. Доаѓаме момент пред првата филмска проекција, разгледувајќи го моделот на кинотоскопот од 1891 година, кој Томас Едисон го представил на лондонската изложба во 1894-95 година, пошто браќата Лимиер се фатиле во стапицата наречена филм. Се наоѓаме во најзначајниот дел од Париската кинотека, посветен на секако браќата Лимиер. Лево од мене се првата камера со која тие воопшто ја снимиле првата снимка во историјата на филмот. Тука позади мене можеме да го видиме и плакатот кој го рекламира нивното прво отворено кино во Париз. Секако натаму се историја, можеме да проследиме неколку типа на камери направени во фабриката на Жил Карпентие, со кого браќата Лимиер постојано сработувале пред воопшто да се откажат од филмот, бидејќи сметале дека тоа не би требало да биде некаква комерцијална дејност. А онаму каде што се браќата Лимиер, таму е и нивниот современик Жорж Мелиес, филмаджијата која сфатил моќта на подвижните слики, човекот кој прв на филмското платно го прати човекот на месечината во легендарниот филм од 1902 година. Собата во Француската кинотека која е посветена на гениот Жорж Мелиес. Тука можеме да видиме дел од неговите имагинации, дел од сето она што тој полосна го стави во филмовите како патување на месечината. Жорж Мелиес од секогаш бил еден од најпочитуваните филмаджи во Француската кинематографија на почетокот на 20. век, иако неговата приказна кон крајот на животот е малку поинаква. Сепак, тој денес се слави како еден од првите синеасти кои успеа фантазијата пред се да ја вметнат на големото платно, за разлика од браќата Лимиер, кои пред се правеле документарни филмови во еден кадар.
Следејќи ја хронолошки историјата на филмската уметност, дојдовме до накитот кој славната екстравагантна актерка Луиза Брук го носела додека играла во филмовите на Папст, една од првите, ако не и првата фан фатал на големото платно. А кога веќе го споменавме Папст, значи дека сме во зоната на германскиот експресионизам од 20-тите години на минатиот век. И додека на едниот екран оди проекцијата на првиот Носферату на Фридрих Вилхелм Мурнау, а на другиот доктор Калигари на Роберт Вине, на подот вози проекцијата на култниот Метрополис на Фриц Ланг. Секако дел од кинотеката си поставките од експресионизмот во филмската уметност, каде што предничи пред се филмот Метрополис на Фриц Ланг, позади мене е роботот кој е еден од главните ликови во Метрополис, филмот кој навести сето она што ќе се случува во иднината на филмската уметност. Фриц Ланг во кинотеката на Франција. Двадесетите години на минатиот век во филмската историја се значени и поради руската кинематографија, која преку филмовите на Ейзенштајн, Вертов, Пудовкин и останатите виртуози, била една од најсилните во тоа време. Француската кинотека содржи и поставка посветен на рускиот филм, кој исто така Една од најзначајните кинематографии на почетокот на 20-тиот век, па така тука можеме да видиме плакатот работата на Дзига Вертов, и со така имаме плакати од филмот Земја на Довженко, а делот поставката е костимот од филмот
Грозни на Сергеј Гинзенштен. Исто така можат да се видат и некои нацрти и скици од самиот филм и секако проекција на филмот на еден од зидовите во кинотеатарот. Ова патување низ филмската историја не би било патување доколку го нема големиот мал Чарли Чаплин. Скромно како и ликовите во неговите филмови. Карикатурите на зидот и сценографијата од модерни времиња се и повеќе од доволни за оддавање почест на еден од најголемите филмаџи во 20-тиот век. И така доаѓаме до пресвртот од црно и бело во боја. Се наоѓам до една од машините на кои може да се види една легендарна снимка. А тоа се првите кадри во боја кои филмаџиите ги боеле рачно, коцкичка по коцкичка. Значи, по црно-белиот филм доаѓаме и до филмот во боја. Со едноставно притискање на копчето може да се види таа 10-15 секунди снимка на кои боите не се многу силни, меѓутоа тоа е сето дел од историјата на филмската уметност. И така, лека полека, приказната повторно не враќа на почетокот, односно на легендарниот Анри Ланглоа, поради кого и оваа поставка постои во музеот на кинотеката, бидејќи речиси 90% од експонатите се тука благодарение на неговата посветеност и фанатизам. Една од просториите е посветена токму на неговата работа, кога во 1935 година почнал со првите филмски проекции во Париз заедно со Жорж Франју, вечери насловени како Circle du Cinema, пошто и ја оформиле француската кинотека. И на самиот крај од ова вечерашно патување со волшебствата од филмската историја кои ни ги подари француската кинотека. Гледаме слики од единствените модерни експонати кои датираат по Втората светска војна. Главата на мртвата госпоѓа Бейтс, од култниот психо на Алфред Хичкок, како и автоматонот на Мартин Скорсезе од филмот Хуго или Иго, посветен на незаборавниот Мелиес. И посакувам пријатна вечер. But I think it's going to be a message for my father.